Екипата на Новаци ги стартуваше подготовките за новата сезона од Втората македонска фудбалска лига. Првата прозивка тренерот Дарко Крстевски имаше на стадионот во Новаци, а потоа беше реализиран и првиот тренинг во рамките на летните подготовки за новата сезона. Како што дознава телевизија М-нет, Новаци ќе го задржи костурот на екипата за новата сезона. Можно е заменување на неколку фудбалери, а се очекува и нови засилувања кои ќе треба да пристигнат во следниот период. Новаци во новата сезона ќе влезе со скромни амбиции, односно да се сочува второлигашкиот статут, како што беше и минатата сезона. Екипата на Новаци пред две сезони стана шампион во Третата македонска фудбалска лига Југозапад, потоа загуби во баражот, но имаше среќа во ждрепката од поразените екипи и го обезбеди местото во Втората македонска фудбалска лига. Минатата сезона екипата на Новаци заврши на 11-тото место на табелата со 34 бодови на своето конто. Оствари 10 победи, забележа четири ремија, а претрпе 16 порази. Во сезоната како повратник во Втората македонска фудбалска лига, екипата на Новаци одигра одлична сезона.